Денешната урбана легенда почнува во Кишала Воле. Скромното дете од соседството стана вистинска фудбалска легенда. Беше на самиот врв во златното време на фудбалот. Дарко Панчев вечерва во урбаните легенди. Потребен е брзо гол и се постигне гол Горачинов. Панчев. Добар удар на Панчев. 17 метри. Ivić za Mihajlovića, ali sam je tamo Darko Pančev, 1-0 za Crvenu zvezdu! Darko, Darko, Darko! Роден сум во Скопје, во Кисела вода, значи тамо сум израснат, до некаде своите 19 години. После се префрлив, потпишувајќи со Вардар договор. Значи се одма прескокнува многу работи, ама само колку да кажам, значи 19 години бев во Кисела вода. Таму ми помина детството, можеби најубавиот период во животот. Секако дека ги памтам сите другари, го памтам тој период кога излегувавме. Иако немаше баш нешто голем извор во тој период да се излегува, еден ден. Па добро, сега сме веќе фамилијарни луѓе. Така да претежно обрските ни се према децата. Носење во градинка, носење во школа, земање од градинка, земање од школа, не знам, прајање ручек. Јас сметам дека фамилијарниот ручек е многу важна работа, се трудиме со Маја многу често да го практикуваме. Се дружам со пријателите кои се и спортски и не се од спортот. Пиеме кафе кај мене во Бевели Хилз, во кафеаната, во кафичот. Гледаме утакмици, се собираме некоја што ги има ваши натревори, така. Морам да кажам дека Дарко Панчев е еден обичен, нормален човек. Многу е пријатно да се во него друштво. Он знае муабет да напре, значи да часка со другари од детство, знае со политичари. Сите во него друштво се осеќаат пријатно. Без разлика кој е на каква позиција. Да се стане Дарко Панчев, доволно не е да си голгитар, да си голмајстор. Да се стане Дарко Панчев, пред се треба си личност со силен ментален склоп, како својствен за големите мајстори на спортските игри. То Дарко Панчев е каризматична личност. Второ, Дарко Панчев е роден лидер. Трето, Дарко Панчев поседува силен победнички ментален код. Ако нови негови особини се додаде фудбалски талент, плюс неговата спортска интелигенција, и тоа све се ако зачини со магијата на речена гол, тоа е Дарко Панчев. Ја морам да кажам дека од почнување на мојата кариера 17 години, која изузетно млад се појави во првата господинска лига, морам да напоменам дека таа господинска лига беше на вистина една јака лига, страшно јака лига со квалитетни играчи. Значи цели 10 години, 11 години мојата кариера беше во еден извореден позитивен, нели, момент со врзани со многу резултати. Колку и да ги врзувам резултатите големи на Звезда, ја морам да кажам дека Варди со Вардар постигнав извредни резултати, затоа што мојата генерација стварно за прв пат 5 години навијачите не стравуваа за испаѓање од лига. Играв еднаш во Купот на УЕФА, еднаш бевме првасни на Југославија, еднаш га замал си у финале на Куп на Југославија. Значи, така да сите тие работи едноставно ми останаа во осеќавање. Мојето одење од Црвена Звезда во Интер беше, морам да кажам, исклучиво економски, значи, врзано. Значи, не ме врзуваше никаква љубов, никаква поврзаност, значи, едноставно исклучиво економски. Отидов како најтражен играч во тој период, најтражен шпиц. Мојот трансфер беше еден од најголемите трансфери во светот во таа година. Така да, едноставно, може би, не бев ја, да кажам, задоволен од презаситен од мојата кариера. Меѓутоа, грешката беше у тоа што едноставно одбрав екипа која гаеше дефанзивен фудбал, дефинитивно. Многу беше тешко се снајдам, па малце се закачив со тренерот. Па санкции беа против Југославија, против Звезда, сето тоа ми беше врзано со трансферот. Едноставно така се вклопи како скицки да едноставно од старт тргна работите лошо. После тоа малце разочарано сето тоа што ми се случи, отидов во мали клубови, сигурно мали за мене, лично, дефинитивно. Тоа беа Фортуна, Дизелдорф и Сион. Според мене тие се помали клуби од Вардар. Не овој Вардар што е денеска. Зборам за еден Вардар организиран среден. Така да едноставно решив да ја завршам кариерата релативно млад со неполни 32 години, јас сметав дека сето тоа што го постигна во кариерата беше доволно.